Една од општините во земјава која како резултат на бесплатниот училишен превоз владин проект накачи долг од околу 1 милион евра кон автопревозниците избрани на тендер да го вршат превозот е општина Битола. Многу реакции, па протести, па средби, па договори, но состојбата е се уште статус кво. Општината должи министерството тврди дека дотациите се префрлаат, а превозниците незадоволни реагираа. Голем дел од општините во Република Македонија се задоволни од формулата. И голем дел од нив на некој начин им остануваат и средства кои континуирано ги инвестираат во подобрување на образованието. Но факт е дека поголемите градови кон кои тежнеат помали општини, условно кажане, од својата непосредна близина, имаат на некој начин се соочува со предизвик да го обезбедат потребниот превоз од сите населени места за сите ученици што сакаат да дојдат да учат во тие градови. Градоначалникот при средбите проблемот го лоцираше во формулата за распределба на средствата и дека истите не се доволни да ги покријат учениците кои учат во Битола, а се од други општини. Според Кралев, за ова се дискутирало во ЗЕЛС преку работни групи да се најде решение на ова прашање. Да, очекувам дека веќе во бргу време на една од следните седници на управниот одбор на ЗЕЛС ќе биде разгледан и предлогот кој ова група го има изработено изминатиот период со цел нели да се најде баланс помеѓу поголемите општини кои секојдневно го овозможуваат превозот на голем број на ученици, бесплатен превоз што е и обврска нивна секако, и нели и општините кои на некој начин ги испраќаат условно кажано учениците на учење во некои од соседните општини, и тоа ќе се однесува на дотациите и на средствата кои доаѓаат во следниот период, значи во следните месеци, а не ги опфаќа тие што се веќе завршени месеци. Општина Новаци, која гравитира кон Битола, нема проблем со превозот, но има со распишаните тендери. Со превозот немаме проблем, бидејќи ние имаме и едно комбе кој ни го даде Министерство за образование, кој му врши помош на превозникот. Имаме проблеми околу распишувањето на тендерите, бидејќи сите овие апликанти што се за тендери многу тешко го прифаќаат тој дел, бидејќи голема распространетост. За еден ученик се вози по 20-30 километри. На тој ние го имаме решено тој проблем преку нашето возило. Уствари комбето кој е добиено од Министерството за образование. Според Кралев, бесплатниот училишен превоз во наредниот период може би ќе се реши, но веќе направениот долг најверојатно ќе остане општините да се го подмират.